Тројца министри поранешни за земјоделство, еден заменик се осомничени во истрага на Обвинителство за организиран криминал и корупција. Заврши ли распитот, за што точно се сомничат и какви мерки барат? За тројца барам мерка притвор, а за еден поради здравствени причини, затоа што ни донесоа медицинска документација, го преиначив предлогот од притвор во предлог куќен притвор. За кого? Молам? За кого се работи? Не можам, во истражна постапка не се споменуваат имиња, можам само иницијали. За што се сомничат? Се сомничат во времето дека биле министри и заменик министер, склучувале договори за давање земјоделско земјиште под закуп. Закупците не го плаќале закупот, а тие не превземале мерки за раскинување на договорите. Треба на јавноста да ѝ кажеме дека единствен овластен за потпишување договор за закуп и за раскинување на договорот за закуп, според законот, е министерот. Еден од нив е актуелен пратеник кој што го напушти студиото и е одложено за шести, ми се чини, неговиот распит. Дали треба да се чека симнување на имунитет? Да, веќе од страна на судијата до собрание е доставено барање за симнување на имунитет.